Политиката за мене значи ангажирано и честно да се служи на секој човек, бидејќи за мене луѓето секогаш доаѓале пред политиката. Тоа е мојата политика. Политика на слушање, политика на хуманост. Политика која создава услови секој човек да може да живее достоинствено. Тоа е политика која гради, политика која поврзува, политика која го носи Скопје меѓу најразвиените градови во Европа. Тоа е Скопје. Скопје кое јас посакувам да продолжам да го градам со сите вас. За заеднички да изградиме нашата иднина. Тоа е Скопје во кое сите важни проекти ќе се завршат и Скопје ќе продолжи да расте. Модерна скопска инфраструктура, нови работни места, Скопје во кое младите луѓе создаваат семејство. Зелено Скопје, полно со насмеани и среќни луѓе. Ќе бидам градоначалник кој никогаш нема да запре. Ќе бидам градоначалник на кој луѓето и Скопје секогаш ќе му бидат на прво место. Скопје, силен град во кој луѓето се најважни. Да се обединиме за Скопје да продолжи напред. Социјалдемократски сојуз на Македонија.